Одбрани композициите за Макфест, годинава наместо 30 на сцената на Домот на културата во Штип ќе бидат изведени две повеќе. Ќе се борат во две полуфинални вечери и финалната вечер ќе ги даде победниците на ова издание. Комплетно фестивалот е заокружен со сите елементи во смисла на техничка реализација, операторите се избрани преку тендери, веќе имаме решение за сценографија, имаме водител, ги имаме пеачите, сѐ се подготвува. Годинава има промени и во начинот на гласање. Има промени во техниката на гласање, ќе ја соопштиме тогаш, нема да има телевоутинг, тоа е сигурно. Салата ќе гласа, бидејќи таа секогаш се јавува како добар репер. Меѓутоа, троделно гласање ќе биде, така што по 32,5% или 33% од сите овие елементи ќе влијаат врз севкупните резултати на фестивалот. Сѐ уште не се дефинирани учесниците на шоу програмите, но се најавува музички перформанс за неодамна починатата музичка ѕвезда, а своевремено учесник на Макфест. Инаку, од оваа година се враќа стариот термин на одржување на фестивалот, вториот викенд во октомври.